По две одиграни кола во првата женска фудбалска лига, фудбалерката на Каменица САСА, Ана Димитровска, е најдобар стрелец со пет постигнати погодоци. На второто место на листата на стрелци е Течиури Харуми Гоја, фудбалерката на Тиверие Брера, со постигнати четири погодоци. Радица Велкова од екипата на Каменица САСА е на третото место на листата на стрелци во фудбалската елита на Македонија во женска конкуренција со постигнати три погодоци. По два погодоци имаат постигнато пет фудбалерки, а во листа на стрелци на старт од новата сезона со по еден гол се запишаа 20 фудбалерки. Во однос на статистиката, Тиверие Брера има постигнато 15 погодоци на два натпревари, а прими само еден гол, додека пак без примен гол е екипата на Каменица САСА, а притоа овој тим има постигнато 12 погодоци. На стартот на новата сезона најмногу погодоци прими Речица, вкупно 20 на два одиграни натпревари, а без погодоци се токму Речица и Статов, кој има одиграно меч помалку. Топ Гол исто така со еден одигран меч без постигнат гол. Викендот се играат натпреварите од третото коло, за што веќе информираше телевизија М-нет со најава на натпреварите.